Министре, па јас бев 2017 година во март месец над Тетово, над Желино, додека дојде гасоводот до Тетово. Проблемот е што немате напредок. 3 години ви стои работата. Тоа ви е таму на Сува гора. Јас бев таму. Така што немате никаков напредок со оваа влада. Вие сакате да ги браните политиките на владата во која што сте, ама неодбранливо е. Во моментов сега додека збориме, Скопје, Тетово и Битола ви се најзагадени градови во Европа. Една нова ветерница немате. Претходно ние направивме ветерници, повеќе десетици. Една нова ветерница немате направено. И Заев ви вели во 2018 година, вика, реализацијата на Чебрен и Галиште ќе почне 2018 година. Еве ја 2020 година. Една шајка не е закована, една бандера не е направена. Фалемдерит. Ништо. Нула. Катастрофа. Благодарам.